На граѓаните на Република Македонија потребен им е напредок. Потребни се чекори кои ќе го направат животот подобар. Потребни се решенија. За да се случи тоа, неопходно е дејствување. Чесно, посветено и секогаш со граѓаните. Политичките партии, потписници на оваа декларација за заеднички настап на престојните локални избори, денес одлучно застануваме заеднички, за на граѓаните да им ја понудиме најдобрата кадровска и програмска понуда. Она што не обединува, Македонци, Албанци, Турци, Срби, Роми, Власи, Бошњаци и сите останати, е потребата за напредок. Тој напредок ќе го понудиме. Тоа е желба за подобар живот. Оваа декларација за коалициски настап е вовед во нова победа на престојните избори во Република Македонија. Се базираме на концептот за развој и напредок на Македонија. Подобар стандард на граѓаните, но пред се визија за Македонија која нема да запире и да назадува, туку ќе продолжи на патот кон просперитетот, работата и реализацијата на новите дела и проекти, кон унапредување на локалната самоуправа како сервис на потребите и барањата на граѓаните. Со нас е проверено дека можеме и знаеме. Ние покажавме дека нашата заедничка визија знаеме да ја преточиме во многу работа, од која резултатот се решени комунални и инфраструктурни проблеми, нови водоводи, канализациски мрежи, училишта, градинки, патишта и 10.359 реализирани ветувања за општините и за граѓаните. Овие резултати покажуваат дека стоиме за тоа што го говориме, дека граѓаните може секогаш да се потпрат на ВМРО-ДПМНЕ и политичките партии кои стојат зад оваа декларација и кои се дел од оваа коалиција. Овие резултати ветуваат дека тоа што ќе го понудиме и на овие локални избори ќе биде преточено во нови километри асфалт, нови цевководи, нови објекти, нови подобрени услови и услуги за граѓаните. Затоа слободно може да кажеме дека ова не е само декларација потпишана само помеѓу политичките партии, туку е декларација потпишана и со граѓаните истовремено, која својата верификација ќе ја добие на 15 октомври со една убедлива победа на локалните избори во Република Македонија. Почитувани присутни, овие избори, овие локални избори не се само обични избори за градоначалници и за локални совети. Ова се избори за Македонија. Во минатиот период, владата покажа неспособност да се справуваат со проблемите на граѓаните. Погледнете ги штетите во само три месеци. Пад на економијата, индустриското производство, пад на просечните плати, растот на трошоците за живот и раст на цените на производите, кампања против инвеститорите и хаос во секој ресор на нивното работење. Тоа е одраз не само на нивното незнаење, туку и на нивната катастрофална кадровска политика. Сега гледаме дека истото го прават и во пресрет на локалните избори. На тоа ние ќе одговориме одлучно со најдобрите кандидати, со најдобрите визии, идеи и проекти во интерес на сите граѓани. Нашата понуда, посветеност, одговорност и знаење ќе биде најдобриот одговор на хаосот и неизвесноста која што СДСМ ја предизвика. Македонија ќе се врати на патот на успехот и на развојот. Тој пат ќе го одиме ние заедно со граѓаните. Пред нас престојат нови победи. Овие победи ќе ги добиеме заедно со граѓаните, со многу работа и грижа за народот и за државните интереси. Овие избори се ново утро, Ново утро за Македонија, каде заеднички, сложно, обединето, ќе продолжиме да работиме за граѓаните и за државата. Да се вратиме на патот кој значи стабилност и сигурност. Секогаш сме за работа, за проекти, за решавање на проблеми. Секогаш на прво место ни е државата. Секогаш сме на страната на Македонија. Ви благодарам и нека се среќате.